Почитувани сограѓани, напредокот на Кавадарци и подобрувањето на животот на граѓаните на Кавадарци одсекогаш ми биле примарна цел во мојата политичка кариера, како советник во општина Кавадарци и особено како пратеник во Собранието на Република Македонија, секогаш со искрена желба и со сите сили се борев за Кавадарци и за Кавадарчани. Токму со таа цел, да придонесам за подобрување на животот во Кавадарци, ја прифатив кандидатурата за градоначалник на Кавадарци. Силно верувам дека Кавадарци со напорна и посветена работа, но и со искрени и некорумпирани луѓе на чело на општината, може да стане еден од најразвиените градови во Македонија. Мојата визија е Кавадарци да стане европски модерен град со одлична инфраструктура, со чист воздух и здрава животна средина, урбано целосно уреден, привлечен за туристите и економски силно развиен, каде секој граѓанин ќе може достоинствено да живее. Со сите сили ќе се борам општина Кавадарци да стане лидер во транспарентност, отчетност и ефикасност на администрацијата. Општината и претпријатијата да бидат сервис на граѓаните во општина Кавадарци. Време е Кавадарци да го добие сјајот кој го заслужува и од политички, и од економски, и особено од социјален аспект. Работници, земјоделци, студенти, пензионери, наставници, лекари, инженери, вработени и невработени, драги мои сограѓани, на Кавадарци му се неопходни промени. Граѓаните на Кавадарци заслужуваат да имаат многу повисок животен стандард, посредени улици, поубави паркови, нови градинки, нови спортски терени и почист воздух. Заедно здружени можеме да направиме многу за нашиот град. Ајде сите заедно да гласаме во недела за редниот број 19, и за градоначалник, и за советничка листа предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата. Ајде сите заедно во недела да гласаме за живот за сите во Кавадарци. Заедно да испишеме историја.